Водата е основен извор на живот и така треба да се однесуваме кон неа. Глобална водата е ресурс што треба да се чува. Вода веќе нема премногу, сите резерви се ограничени. Евидентна е потребата од штедење, рационално користење и заштита на водите. За тоа може да допринесат надлежните државни и општински органи, како и секој граѓанин во својот секојдневен живот, велат од Центарот за еколошка демократија Флорозон, кој во соработка со Организацијата на потрошувачи на Република Македонија и невладината Рома Перспектив денеска реализира настан, како дел од кампањата за важноста на добрите практики при управувањето со водните ресурси. Овој настан денеска има за цел да ја подигне јавната свест, да им се укаже на граѓаните дека имаат можност и право да учествуваат во овие реформи, во овие битни прашања и да го дадат својот глас и своето мислење во однос на услугите кои што ги добиваат поврзани со водата, како и нивното учество во делот на формирање на цената на чинење на водата. Во рамките на проектот формирана е национална хидромрежа, која што е сочинета од неколку невладини организации широм Република Македонија, за кои што планот е да бидат дел од работните сесии при Регулаторната енергетска комисија, кога се работи и кога се дискутира за прашања поврзани со водоснабдување и цената на чинење на водните услуги во одредена општина. Така да, кога би се работело за Прилеп, тоа би бил нашиот партнер, Рома Перспектив од Прилеп, кој што би учествувал на овие работни сесии и би го пренел мислењето и гласот на граѓаните на Прилеп. Од Флорозон се надеваат дека проектот ќе заживее и граѓаните ќе може да бидат активен партнер во креирањето на водните политики. Во тек е подготовка на меморандум за соработка со Регулаторната комисија и претставниците на Националната хидромрежа, вклучително и Флорозон како носител на овој проект, со што ќе се обезбеди континуитет во работата и во активностите кои што сакаме да ги спроведеме и со цел да обезбедиме учество на граѓаните во донесувањето на одлуките поврзани со водата и водните услуги. Овој настан се организира во рамките на проектот „Граѓаните активен партнер во реформите на политиките за водата“, а е поддржан и финансиран од Европската Унија.